Денеска заедно со министерот за транспорт и врски сме на увид на почетокот на работите на улицата Јури Гагарин, која е дел од договорот за обновување на поврзување на локалните патишта помеѓу нашата држава и Светската банка. Значи, проект вреден негде околу 7,5 милиони денари. Улица Јури Гагарин опфаќа овој потек што го гледате овдека позади нас, негде околу 325 метри е улицата која ќе биде реновирана, вклучени се, нели, и тротоарите и ивичњаците. Завршува на крајот со паркингот помеѓу зградите, така да ќе биде обновен, како што кажав, и тој дел, и се надевам дека ова ќе биде еден проект кој долги години беше најавуван и очекуван. Договорот наш, на општината со Министерството, го завршивме во 10-ти месец, така да еве многу скоро излегуваме на терен и очекуваме веќе таму негде по новогодишните празници да се движиме по реновираната улица. Би сакал лично да се заблагодарам на градоначалникот затоа што ова беше заглавен проект. Ова беше проект кој што, без разлика што имавме обезбедено средства, не можевме да го реализираме и откако беше избран за градоначалник, заедно со службите во општината успеа да ги решат сите предизвици кои што постоеа на овој проект, да се решат проблемите и еве гледаме дека веќе се гради и ако се оди добро и не послужи времето, до Нова година да може да се заврши целата оваа улица, паркингот за зградите и да навистина добие еден нов урбан лик целиот овој простор. Сакам да најавам дека дополнително на ова имаме некаде уште еден проект кој што оди преку Светската банка во вредност од над 13 милиони денари, тоа е улицата Петар Чаулев, целосна реконструкција, околу 600 метри, што дополнително се надевам ќе придонесе кон урбаниот развој на општината, а на тоа се уште некаде 12-тина проекти кои што одат преку вториот повик на владата, а се на се навистина значајни проекти за општина Карпош, а тука е и поддршката на владата, мојата лична поддршка за дополнителни работи кои што треба да ги направиме во Карпош. Со изборот на новиот градоначалник и со неговата напорна работа веќе се гледаат промените и навистина сите имаме желба да помогнеме и да се случуваат убави работи во општина Карпош.